kako Конфедерација на синдикати барате COVID-19 да стане професионално заболување. Што значи тоа и што ќе смени за работниците? Што ќе добијат тие? Па како што кажавме многу пати предходно и во јавните сообщенија што ги дававме до медиумите, и побаравме од Министерството за труд и социјална политика COVID-19 да биде професионално заболување, од причина што многу работници, не само здравствените работници, секоја чест за нив, знаеме дека се најизложени во овој случај на оваа зараза, за да можат да се заразат од оваа болест, но имаме и работници кои што работат и во реалниот сектор, и во јавниот сектор, кои што се изложени на заразата на работно место. Тоа се работници на шалтери, работници шофери во јавниот превоз, имаме полиција, имаме војска, имаме работници кои што работат во затворени погони, во производство, имаме работници во маркети и така натака. И затоа ние баравме за сите работни места да биде COVID-19 прогласено за професионално заболување, и не само COVID-19 да биде прогласено за професионално заболување, туку и надоместокот за боледување да биде исплатен 100%, не само од работодавачот во првиот месец, туку и од Фондот за здравствено осигурување. Дали сите тие информации кои што вас ве загрижуваат упатуваат на тоа дека работниците не се доволно заштитени на своите работни места? Значи, многу пати во минатото сме кажале дека имаме проблем со затајувањето на инспекцијскиот надзор. Не по нивна вина, не секојаш по нивна вина, но ние мораме да направиме итни реформи во инспекцијските служби. Инспекцијските служби треба да бидат независни преку Советот за инспекцијски служби, за инспекцијски надзор, да бидат со свој буџет, и треба итна доекипираност на инспекцијските служби. Само така ќе можеме да знаеме со сигурност колку вработени се заразени на своите работни места, а колку вработени се заразени надвор од своите работни места. Вака податокот е нецелосен и, за жал, таа реформа што треба да се направи многу доцни, еве вакви проблеми кои ќе се појават, вакви проблеми, сите недостатоци испливуваат на површина. Ајде да се префрлиме на една друга тема во однос на најавите за реформи во пензискиот систем од страна на владата, одењето 5 години порано во пензија со помала пензија, задолжително пензионирање на јавната администрација на 62-64 години. Кој е вашиот став за ова? Има ли простор да смените нешто во однос на забелешките? Значи, пред се треба да ја поздравиме заложбата на владата за задолжително одење во пензија на 62 и 64 години, затоа што ние како најголем синдикат во јавниот сектор во државата знаеме кој останува во пензија после 62 и 64 години. Тоа сигурно не се оние што се најмногу во јавниот сектор, а тие се со референтите со средно образование, кои што помлад референт зима 13.800 денари, постар референт зима, референт зима 14.800 денари, виш референт зима 15.670 и самостојниот референт е 16.500 денари од прилика платите на вработените во јавниот сектор, кои што кажав, еве и ќе повторам, се најмногу во јавниот сектор. Тоа е малтене највисоката основна плата е 1500 денари поголема од минималната плата. И тие сигурно не остануваат после исполнувањето на старосната граница од 62 и 64 години да продолжат на работното место и да работат до 67 години. Но еве ние како конфедерација, знаете, и во минатото низ протести искажавме нашето барање реформите во јавниот сектор да бидат преку предвремено пензионирање,
но да бидат со услови со тоа што предвременото пензионирање да биде со стажот што би имаат вработените во тој момент, со одреден намален процент кој што нема драстично да се одрази на нивните примања, но која ќе ја напунат старосната граница од 62 и 64 години, тој намален процент да се врати на нивната пензија. И веруваме дека многу вработени во јавниот сектор на тој начин ќе искористат оваа можност, што ќе се отпочне со реформата и ќе се реши еден горши проблем низ годините наназад, а тоа е превработеността во јавниот сектор. Но за да продолжат тие реформи, треба да се направи во исто време и една вистинска функционална анализа, треба да се направи рационализација во јавниот сектор, за тоа ги спомнавме и инспекцијските служби, но треба да се направи и дигитализација и систематизација на работните места во цел јавен сектор, значи тоа да биде заедно со синдикатите, низ вистински социјален диалог, низ суштински социјален диалог, а не низ формален како што е досега, затоа што секојаш реформите ги прават именувани и избрани лица кои што не се однатре од јавниот сектор, доаѓаат на тоа место, не се запознаени со потребите, со спецификата на работењето во одредени институции, а доаѓаат на тоа место и одмот почетокот почуваат да се прават реформи. Значи, затоа сите реформи во Македонија пропаѓаат и време е да се направи еден, низ еден, кажав, суштински социјален диалог, да се направи една добра реформа, а ова предвремено пензионирање е добра шанса. И сите овие работи сукцесивно да се направи една, анализа и стратегија во која насока ќе се движи јавниот сектор, така да треба да ја искористиме оваа шанса сите заедно, да не губиме време и да отпочнеме со една вистинска реформа, паралелно со сите овие работи кои што претходно ги спомена, за да дојдеме до една ефикасна администрација. Кога сме кај администрацијата се најавуваше, односно се најавува кратење за 20%, има ли простор за такво нешто и ќе дадете ли поддршка? Значи, ако се искористи оваа шанса за предвремено пензионирање, верувате дека 6-7% во јавниот сектор секоја година одат во пензија. Ако се направи мораториум на вработувањата додека трае овие реформи, значи целосно со дигитализацијата, рационализацијата, функционалната анализа, кои не би требало да траат повеќе од година, година и пол, ќе дојдеме до една ефикасна и скратена администрација, каде што нема да има потреба, кажав, именуваните и избраните лица да одредуваат кој ќе биде на таа трансфер листа и вработените во јавниот сектор да го изгубат работното место. Знаете дека вработените, многу пати сме кажале, во јавниот сектор поради овие најави кои што се повеќе години, а ние протестиравме поради тие најави и поради начинот на кој што сакаше да се скратат вработените во јавниот сектор низ годините наназад, вработените работат под стрес, под притисок, и верувајте дека постарите вработени кои што се со средно образование, кои што имаат страшно ниски примања, ќе искористат шансата да отидат во предвремена пензија, со тоа нема да има потреба на трансферот на вработени од јавниот во приватниот сектор. Според официјалните податоци на Агенцијата за имало невработени, од февруари до јуни, односно бројот е зголемен за над 26.000 граѓани. И сега во пресрет на новите антикризни мерки, односно четвртиот пакет кој што ќе го промовира владата, дали сметате дека доволно е направено за да се зачуваат работните места и ако може да посочите кои се пропустите, а каде треба да се направат подобрувања во тој дел? Значи, пред се сакам да кажам дека два месеци бизнисот и работниците се оставени сами на себе. Значи, знаеме дека се брзаше за избори да се направат функционални институции,
Но еве од тука упаѓам апел и до сите пратеници во собранието за тоа што 15 јули до денеска веќе е скоро 2 месеци помината, а собранието не ни е функционално, значи да бидат одговорни пред граѓаните и да ги формираат работните групи што побрзо да седнеме и да ги решаваме овие проблеми што не тиштат во овој момент. Исто така и еден апел до владата за тоа што од 30 август до сега имаме само 2 седници на владата на Македонија, што е недозволиво затоа што знаеме сите дека барафне функција политичка влада за да биде функционална, но еве гледаме дека повторно работниците се оставаат сами на себе. Па ајде и да кажеме дека имале само 2 седници, собранието не е доекипирано или не се избрани тие комисии што треба да се изберат за да може собранието да функционира. Но има и пропусти во тоа што многу пати кажав дека ние немаме суштински социјален диалог со сите чинители во државата. Тоа носи еден голем проблем, ако итно не се променат работите и итно не се изнајдат мерки за да се подпомогне и бизнисот, а бизнисот за да ги спаси работните места, значи ќе влеземе во една социјална криза затоа што не се само 26.000 вработени што го изгубиле работното место, секојдневно добиваме податоци дека одат на принуден одмор, дека вработени имаат како технолошки вишок, дека им завршува договорот на определено време, како што знаеме во реалниот сектор 90% се на определено време. И така да секојдневно огромен број на работници го губат своето работно место. И ако земеме тука и работниците во сивата економија кои што најмногу беа застапени во секторите кои што се најпогодени од оваа пандемија, тоа се угостителството и туризмот. И ако знаеме дека тоа угостителство и туризам сега живее на шкрги само да преживее, а од октомври и ноември кога ќе влезат натре дека нема да имаат никакви приходи и тие вработени што би изгубиле работното место и плюс што ќе дојат да го изгубат работното место заради немање никакви приходи, ќе доеме до една заштрашувачка бројка од над 100.000 вработени. Ние бараме сите вработени, значи по било кој основ, и тие од силата економија, за владата да изнајде начин да ги обештети еднократно заради тоа што, верувајте, сите имаат кредити, сите имаат режиски трошоци за струја, за вода, кои што се наталажуваат во овој момент, а да не збориме за нивно преживување во овие 6 месеци, особено во последните 2 месеци, каде што немаат никакви примања, и бараме сите кои што го изгубиле по било кој основ работното место да бидат ослободени од тие режиски трошоци за струја и за вода, затоа што владата може да помогне, бидејќи таа е собственик на ресурсите за производство на струја и секако на вода. Така да бараме итно и сериозен пристап и од пратениците, и од членовите на владата, и од сите институции, за да можеме да излеземе од оваа економска криза која што секако е последица на оваа пандемија, за да не дозволиме да се губат уште работни места, затоа што тоа зема замах, се затвараат бизниси и да се изнајде решение сите заеднички, за да можеме да го победиме овој непознат пријател и да не влегуваме во една социјална криза која, верувате, не дневна и секојдневно е во воздухот, се чувствува за тоа што се повеќе и повеќе и повеќе работници секојдневно се јавуваат кај нас и бараат заштита со тоа што го губат работното место. Господине Рафовски, ви благодарам за разговорот и ви посакувам успех во борбата за работничките права. Благодарам, сите заедно треба да се избориме за поголем успех во работничките права.